Голем хуманитарен концерт утре ќе се одржи во Штип за помош на семејствата на настраданите од пожарот во дискотеката Пулс во Кочани. Концертот се организира од страна на Здружение на музички педагози од Источниот регион, а е закажан за во 19 часот во Домот на култура Ацо Шопов во Штип. Ќе настапат деца кои оствариле право да учествуваат на државните натпревари. Да направиме хуманитарен концерт кој што ќе се одржи помеѓу двата натпревари. На тоа се натпревари, регионални натпревари и државни натпревари. На овој хуманитарен концерт ќе учествуваат децата кои што се оствариле право за учество на државните натпревари. Тоа се натпревари по соло солисти, соло пејачи, хор и оркестри и бендови. Значи, овој регион е расадник за млади и талентирани пејачи и музичари, така да овој пат ја користиме приликата тоа да биде во Штип, значи од овде да почнеме со хуманитарен концерт кој што ќе се одржи утре на 30 април во 19 часот во Домот на културата Ацо Шопов. На хуманитарниот концерт ќе се представат хористи и граорна од Виница, мондолински оркестар од Владимирово Беровско, мешан оркестар од Пехчево, а учесници ќе има и од Свети Николе. Настанот ќе биде збогатен со солисти, а ќе настапи и хорот составен од ученици од училиштата Тошо Арсов, Ванчо Праки и Славејко Арсов од Штип. Влез нема да се наплаќа, а секој може да донира колку му дозволуваат можностите. Имаме многу убав и добар репертоар, значи имаме македонска забавна музика, имаме македонска народна музика, имаме светски познати хитови и оркестрите имаат прекрасни аранжмани, прекрасни преработки. Со хоро ние ќе настапиме од Штип со две забавни мелодии, доста познати на публиката, така да се надевам дека сите ќе уживаат. И еве еден апел, значи, до сите оние хумани граѓани, до сите оние кои што сакаат да слушнат детски гласови, да слушнат мандолински оркестри, нека повелат. Значи, овде во Домот на културата во 19 часот, утре на 30 април, влезот, нема да продаваме карти, туку ќе имаме ставено кутија за донации. Секој оној кој што колку смета, колку милува, колку му дозволуваат можностите да донира. Тенденција е овој концерт да прерасне во традиција. Ќе се организира секоја година во повеќе градови, а средствата кои ќе се собираат ќе бидат донирани онаму каде што е најпотребно.